Добар ден на сите. Ви благодарам прво за вашето присуство денес на овој ден и секако, се разбира, им благодарам и на граѓаните кои дојдоа во огромен број да ја посетат, да ја видат оваа изложба на воздухоплови. Ова е само дел од воздухопловите кои учествуваат во вежбата која веќе ја најавивме, а големиот ден ќе се случи на 12 мај. Многу е значајно она што го правиме во овој период во нашата држава, односно со изведбата на оваа вежба, покажува и демонстрира едно единство помеѓу сите НАТО сојузници и ја испраќа една многу силна порака, а тоа е дека кога сте во НАТО не сте сами, односно сите сме тука заедно. Истовремено оваа вежба покажува и она што и денеска го видовте, перформансот на воздухопловите, покажа одлична соработка помеѓу воздухопловните власти во нашата држава и воздухопловните власти во Република Грција, кои што практично се дел од Air Policing или политиката за обезбедување на воздушниот простор на нашата држава. И ви се заблагодарувам уште еднаш и сега ќе им оставам простор на премиерот и двете амбасадорки, со чија што несебична помош се изведува и оваа вежба, да ги дадат своите изјави.